Денешната пресконференција на ракометниот клуб Струмица Зоја Макем е со цел да ги повикаме сите љубители на ракометот и воопшто на спортот за утре, сабота, во 19 часот да дојдат и да присуствуваат на многу важната за нас утакмица бараж дуел со ракометниот клуб од Кавадарци, кој што одлучува кој од нашите две екипи ќе влезе во Суперлигата, поточно ќе се надпреварува во ракометната Суперлига во идната сезона, а екипата која што ќе го изгуби надпреварот во наредната сезона ќе се надпреварува во ракометната Прва лига. Овој дуел по пат на ждрепка беше одлучено да се игра во Струмица, што за нас значи прво е огромна одговорност околу организацијата на самиот надпревар, меѓутоа и предност, бидејќи се надеваме дека со помош на навивачите ќе бидат уште еден играч дополнителен на паркетот и мотив за нашите играчи да се прикажат во вистинско светло. Дојдовме сега до целта, меѓутоа потребен е уште еден чекор, а тоа е бараж дуелот кој што утре треба да се одигра. Со победата која се надевам дека нели ќе ја добиеме, го враќаме ракометот после 10 години во Струмица, навивачите и публиката да гледаат суперлигашки ракомет. Ова е една историска шанса за нас, за струмичани, бидејќи мислам дека струмичани тоа и го заслужуваат. Мислам дека околу изминатиот дел од надпреварувањето поминавме еден период каде што имавме многу тешки надпревари. Тоа ни дава за право да бидеме значи оптимисти и во овој надпревар, бидејќи поминавме еден тежок период каде што се сведува на еден надпревар. Тоа е надпреварот со Кавадарци утре, каде што немаме право на кикс. Околу играчите мислам дека атмосферата во клубот е на едно големо ниво. Еве ова недела работиме напорно само за противникот во баражот, тоа е Кавадарци. Имаме сознание околу нивната игра и околу нивниот играчки кадар, каде што сме спремни на се, работевме напорно во изминатиот период, така и во оваа недела. Подготвени сме на секаков дел од играта, како тактички, така и физички. И мислам дека со помош на струмичката публика, која добро знае што значи овој надпревар за струмичкиот ракомет, ќе ни биде наш седми играч и ќе успееме да утре сите заедно да славиме. Ние сабота влегуваме како благи фаворити, меѓутоа сепак Кавадарци е искусна екипа, суперлигашка екипа и не така лесно се губи суперлигашки статус. Иако ние сме по-квалитетни, да не навредам, меѓутоа сепак тие се многу добра екипа. Простудирана е нивната игра. Се подготвуваме за сите можни изненадувања што ќе ни ги приредат. Потребна ни е помош од публиката. Ние се надеваме, до сега не бодреа. Има притисок, меѓутоа ние до сега сме без пораз и без нерешен. Така да нема, не гледам проблем да не заврши така и сабота оваа сезона.